Благодарам, подпредседателе. Колега Панче, не се срама още. Само да кажам дека за гасификацијата во Струмица. Ден денеска должите 20 милиони денари на конти Хидропласт од Гевгели. На конти Хидропласт 20 милиони денари. Община Струмица му должи пари. А тие беа отделени. Кај ги потрошивте? Кај отидоа тие пари? Абе, каде отидоа? А понатамо има што да се кажеме, јас и ти, кога имаме пленарни седници. Со документи. Сега не. Благодарам.